Как ви коментирате последните чувания во Слово, особено от първи по вашата наява, дека ќе се откажете, па сега и со меновите настани, вчерашто ваша објава на Facebook профилот, дека имате намера после 2 јуни да го поразите режимот на Грузија? Еве вака, значи синоќа на мојот Facebook профил објавив многу јасна изјава, мој впечаток и мој однос по основ на оваа прашање. Навистина не би сакал повеќе да коментирам, во функција на транспарентноста ние како политичари го правиме тоа. Се останато останува во рамките на мојата политичка партија, која што се надевам на најдостоинствен начин ќе издејствува еден славенички конгрес, каде што ќе демонстрираме единство, сила, моќ и пред се надежност за сите граѓани на Република Македонија.